За три години од преземањето на поранешната фабрика Руен, собственичкиот и менеджерскиот тим на компанијата Руен Инокс Автомобиле веќе направи видливи промени во производствениот процес и во напорите да се поврати до вербата кај дел од поранешните партнери со кои имаше цврста деловна соработка. Сепак, нов истчекор е направен со идејата во Кочанската фабрика да проработи едукативен центар, односно вратите на компанијата да им бидат отворени на машинските факултети од Македонија, а на студентите да им се приближи практичната работа и стекнувањето дополнителни знаења во фабричките погони. Визијата на Руен Инокс Автомобиле е да се направи подсврсто поврзување меѓу наставниот и производствениот процес. Резултат на тоа е посетата на студенти од Машинскиот факултет во Скопје, образовна институција со која се договара Институтот за испитување на материјалите во Руен да влезе во нејзин склоп. Најголем одзив добивме од катедрата за возила Машински факултет Скопје и наскоро ќе бидеме со нив акредитиран, ќе биде институтот наш, кој ќе биде во склоп на Машински факултет. Сега пружаме еден едукативен центар, вие сте први шо присуствувате и ова е прва група од факултетот која стигнува во нашите простори, за да ја дадеме едно практично укажување што значи машинската струка. Дека за сите инженери кои ќе завршат машинство, вратите се отворени на Руен за секогаш. Значи, ние секогаш имаме отворен конкурс за оператори на CNC машини, отворен конкурс за машински инженери, отворен конкурс за програмери за CNC машини, така да на тој начин сакаме да помогнеме на младите да ја видат својата иднина во собствениот град, во собствената држава, и на тој начин сакаме и на сите институции образовни да се една свртат кон стопанството. Тука е вистината. Тука сите кадри кои ќе видат во какви услови они ќе работат утре и дека тука имат иднина, сигурно дека они ќе се определат да се живеат во својот град, да се живее во својата собствена куќа направена од родителите, не да одат да мизируваат по светот и да се мачат како грешни ѓаволи. Според Јорданов, воспоставувањето со работка со машинските факултети ќе биде од двоен интерес, и за фабриката која ќе обезбеди стручен кадар, но и за младите кои ќе имаат сигурност дека ќе се вработат и ќе обезбедат екзистенција во својата земја.